114 години од смртта на великанот Гоце Делчев денес одбележи градот кој со гордост го носи името на големиот револуционер. Пред неговиот споменик во центарот на Делчево со положување свежо цвеќе, почит му дадоа представници на општината заедно со градоначалникот Дарко Шехтански, представници на политичките партии, носители на јавни функции во локални институции и предпријатија, представници на сојузот на борци и пензионери, како и здружение на граѓани. Денешниот ден е тажен за Македонија, бидејќи е ден кога загинува душата на македонското револуционерно движење, истакнаа на денешното чествување представници на иницијативата за заедничка Македонија. И се поклонуваме пред споменикот на македонскиот син Гоце Делчев, кој што на денешен ден, 4 мај 1903 година, беше предаден и на подмолен начин беше убиен од отоманските власти во селото Баница. На овој тажен, но и горд ден, сакаме да ја искажеме својата длабока разочараност и засегнатост од постапките на политичките партии кои што допринесоа за моменталната актуелна политичка, но и обштествена криза во Македонија. Тажен затоа што на овој ден, по пат на предаство, загинува душата на македонското револуционерно движење од илинденскиот период, идеологот и неуморниот револуционер Делчев. Горд затоа што идеите за кои што се бореше Гоце Делчев и ден денес се живи помеѓу неговите потомци. Неговото име го носи нашиот град и општина. И тоа е гордост за секој делчевец. Во рамки на одбележувањето на денешниот датум, представници на културно-уметничкото друштво Гоце Делчев прочитаа реферат за животот и делото на Делчев, при што беше потенцирана улогата на Делчев како деец на македонската револуционерна организација, идеолог, организатор и водач на македонското револуционерно движење.